Во Македонија ние имаме национална стратегија за газификација. Таа е имплементирана, таа е донесена пред неколку години и ние строго се придржуваме кон таа агенда, односно кон таа програма за газификација на државата. Набрзо ќе биде објавен уште еден оглас за концесионирање, односно за дистрибуција на еден цел регион, го викаме ние регионот, регион 2 и 3, тоа е, тоа се сите општини од Куманово па до Прилеп. Тоа е буквално еден поголем дел, една скоро половина од државата ќе биде концесионирана и тоа очекуваме набрзо да биде објавено, бидејќи имаме и пројавен интерес од неколку компанији. Сите овие работи кои што ги кажав, овие реформи кои што ги воведовме ние до сега, значи со во Doing Business извештајот на Светската банка, во индикатор за отпочнување на бизнес, односно за стартап бизнес, Република Македонија е прва во Европа и трета во свет и морам да кажам дека ние очекуваме дури подобар резултат оваа година заради тоа што ние сме трето рангирана во светот, меѓутоа многу малце одстапуваме процентуално од првите две рангирани држави.